И вака изгледа мојата соба, значи тоа е целата моја соба. Еве го цел сетап. Океј, вака изгледа пред да влезеш во мојата соба. Океј, значи, видовте како беше влезот од таму, буквално пред да влезеш врата и тоа е тоа. Значи, и вака изгледа мојата соба, значи, тоа е целата моја соба. Не знам како ви се свиѓат, ќе видите, све ќе ви објаснам. Значи, кога ќе влезеш од оваа страна, прво што гледаме, па би требало ова овде, прво ова овде. Мислам, најбитното е ова овде, ама прво што го гледаме е реално ова, сваќаш, влегвеш и као десно си се пулиш, океј, може и ти лево, ништо чудно. Значи, овде имам, овде не се разбирам ни сам, не се разбирам буквално ни сам ова. Изгледа овај теписонов ќе го редам само за назима, заради тоа што обично ми се валкат и мислам дека налето немаат никаква потреба. Океј, овде имаме некоја кеса од Вајкики што ни сам не знам што е, мада океј. Имам овде некој кофер што ми е мака да го спастрам и овде некои други глупости. Значи, тоа беше за ова десна страна. Не, се зеда. Значи, вие лупнете уште еднашка лајк како што кажувам. Буквално. Еве сум јас, заборев да го избришам огледало. Не гледајте, не гледајте. Почнеме од ваму. Вака изгледа цела десна страна. Значи, овде имам маски, заради тоа што кога ќе излегвам, сваќаш, да не заборавам да земам маска, заради тоа што сега и плюс има некои прописи, така да, буквално ми треба. Така, не знам, немојте да ме фаќате, ти носиш маски, едно друго. Би требало уште малце да имам од ова корона. Сваќаш, излегвам, јас од ваму си одам, за да излезам, гледам маски имам овде и не заборавам скоро никој пат да земам маски. Што има во плакарот? Ву! Океј, овде се, да речем, фармерки или ти пак алишта или како ги нареквите вие, не знам од кај сте, шо сте. Секако вид на алишта. Овде се од брат ми, заради тоа што јас спијам со брат ми, ова е креветов на брат ми, ова е креветот мој, така да, буквално овие се алишта негови и овде фармерки, дуксој, едно друго што збираше, тоа и наместив овде. Овде е моја, значи, овде гледате книги, заради тоа што немам на кое друго место да, немам друго место кај да ги испастрам, така да, овде се мои, исто, значи, овде имам некои маици, итн, итн, небитно, значи. Овде исто, имам некои фармерки, па тренерки, па дуксој, па маици. Јас сам не знам што имам во ова овде, буквално не знам ни сам, заради тоа што јас еднаш годишно влегвам во собава. Значи, тоа е тоа ова, тоа е тоа од ова. Имаме друго овде. Најчесто овде имам некои јакни палтенце или шушкавци или како и да е, небитно. Овде е од брат ми некое палтенце, ова е мојот шушкавец, ова нешто кожно, овде исто нешто демек кожно, појма немам. Обично ми е лом во собава, ама ајде денеска, знаеш, спремив, спремив. Таа што ќе ме имат мене, ало, таа што ќе ме имат мене. Пубо да не и се требни милион долари. Пубо да не и се требни милион долари, никак нека го има. Иначе, зошто ми стојат овде вака тренеркиве, или, на пример, дуксо или шушкавци, шо и да бидите овде, на пример, тоа е општо заради тоа што, сваќаш, не се замарам, буквално, не се замарам да барам во, не се замарам да барам, шарам, бара, бара, барам. Значи, не се замарам буквално да барам овде во плакаров, туку буквално, сваќаш, најчесто ја носам ова, јас бам си ја земам и тоа е тоа. Овде имам скроз непотребни работи што нема, мислам, да ве интересираат никој пат, заради тоа што овде ми е лом, овде имам некоја капа моја, овде имам новогодишна капа. Лајкнете видео ако сакате 24 сати по пижами. Мислите дека не можам? Нека има видео во 1000 лајкови и 24 сати по пижами. А можете ќе го гледате тоа видео. Стварно, стварно имам план да снимам 24 сати по пижами. Океј, следно овде ич не ве интересираат. Ова е све од технологија, ова е, значи, последно шкафче. Овде е све нешто што сум купил, на пример, овде има не Honor 8X, па овде е сигурно некој друг телефон, ова паковка, ова е од глувчево, ново што си го зедов, трайподи, ете на овде скроз небитни некои работи, мада дајте да не ги фрлям, наместо да ги фрлям, си ги чувам овде и тоа е тоа од овај плакар. Овде имам некои 300 глупости што ни сам не знам кога ќе ги тргнам овие. Овој ми е стариот компјутер, ако не знаевте, јас почнав со оваква канта, ало, со оваква канта, види, прашина. Прашина имам фатено овде. Почнав со оваква канта, пак ги стигнав 1500 субови. Джиджи. Овде е мојот кревет, кај што никак спиет овде или прави лајвови, или небитно. Значи, прво имаме овде радио, така да си слушам по некој пат, сакам да се трескам, сваќаш, да играм едно друго. Овде буквално имам прво играчка, ова е играчка на женска. Значи, ти идат никакс овде играт или со женско, никој па не се дешава, ама небитно, значи, скроз небитно дека тоа не се дешава. Имам овде телефон, кога беше го добив наградна игра или како беше, појма немам, ама знам дека праев нешто. Три, два, еден. Нико. Знае, да се знае, да се знае. Да се знае. Поддржете го него, нека снима стално, нека не се откажува, нека иде јако. Имаме и песна само јако. Е, јас. Готово, гаѓа, гаѓа. Овде буквално спијам и нишо спец. Значи, кревет ко кревет, сега јас да ви објаснам, знаеш, јас да ви објаснам вас за креветов шо како. Брат ми креветот, пошто брат ми спиет овде, јас спијам овде и плюс јас спијам со женска, со никој па не се дешава, ама небитно, значи. Океј, следно, следно гледате каков поглед, еј, каков поглед. What the fuck? Поглед, јас ви кажувам, море, не ви е вредно вас да имате милион долари, да го имате никик се битно. Следно имаме на кец мајци, ова е фотеља кој што никој пат, апсолутно никој пат не седам на фотељава, заради тоа што секој пат ми е зафатена со алишта, вервеле вие или не вервеле, овде мене ми е зафатено со глупости. На кец мајци, буквално овие се старите мајци. Да, овие се старите мајци, а овие се новите мајци. Гледате овде како е скроз, скроз чисто, овде не е чисто, така да новите мајци, вие ги порачавте новите мајци, немојте да се грижите дека ви се стигнати некои фушарски. Значи, тоа е некоја капа што ја купив уште порано, ова исто шеширче го купив заради тоа што ми падна кејф на keds.shop, да си порачате некоја ваша величина доколку имат, поради тоа што сигурно немат уште многу, имат уште многу, многу малце останато, вие нормално порачајте и лупнете лајк, заради тоа што да не заборам, малце ми опадна активноста и сакам да се вратиме со лајкови. Се листои кои за на школа, пошто нели почнавме онлайн часови, и ајде реков да почнам да фатам да учам, заради тоа што ќе ме скалповет и сакам да се. Небитно, небитно. Еве го цел сетап, пошто вие рековте дека сетапот ми е вау. Не, сетапов не ми е вау, ама реално јас сум задоволен. Може и искрено вие очекувавте као, а, види, брат, сеќаш, соба никикс од 5000 евра, соба од вака, од така. Може вас не ви се свиѓат, ама мене ми е доволна да, сеќаш, да едитирам видеа, да спијам и да седам во неа. Мене ми е најбитно јас да дојдам да изедитирам видео и тоа е тоа. Значи, ова е цел сетап. Сега, ќе се запрашате зошо вака ти е мониторов, зошо не го оставиш в чош. Така ми беше. И собава ич, ама воопшто не е смената од пред 3 години. Значи, собава воопшто не е смената од пред 3 години. Единствено што е сменато, маса. Значи, масичево беше таму, седеше, сфаќаш, као накосо бев и не можев да гледам позади. А, на пример, одваму сега кога ќе сум, на пример, седам јас овде, сака некој да дојде, на пример, го гледам кој иде и тоа е. Ми се гледаше цела соба и не ми беше тоа, сфаќаш, као, мене реално ми беше глупо, а вака ми се гледа само некој дел од позадинава, значи, не морам јас да местам нонстоп собава и т.н. и т.н. Така да собава, ама апсолутно ич не е смената од пред 3 години. Ова е мојот монитор, LG, што е купен пред 9 години, веровале или не, и ден денеска ме служи, и ден денеска ми е топ. Иначе, компјутеров за прв пат да не го уклучам од сабајле. Тоа да се запише во историјава. Ова се, але, тргај ги овие. Овие се звучничинава. Имаме играчка за мало детенце, а може и јас сум малото детенце, небитно. Овде имам нешто за протезиве што ми треба, на пример, ако ме боцке и т.н. и т.н. Овде се парите од YouTube, ало. Овде се парите од YouTube, немојте ми ги украдите. Крстов ми стоеше уште кога го имав слабиот компјутер и ми стоеше буквално вака. Секој пат, сеќаш, кога ќе ми закочеше, се молев на Господ, се смеам. Трајпод што го користам за снимање, о, и ова е мојата другарка. Уа! Се пари. Ова е микрофон кој што го купив околу 800 денари и реално многу, ама многу ме служи. Имам овде глувче кој што свети, ама моментално не ми е уклучено, така да не ми беше тоа битно да ми свети, туку ми беше битно океј да изгледа. Слушалки што ги купив пред една година и сега ми се расипани, може и година и пол. Година имат сигурно. И пошто тие ми се расипани, си ги користам овие маливе слушалки, така да тоа е тоа. Еј, мене ми работи тој компјутеров, мора. Чекај. Мене ми бил уклучен компјутеров. Значи, тој е глувчето, еве ви доказ дека свети, еве. Океј, ова е монструмот, иначе реално папучиве ми се хај, сфаќаш, папучиве ми се докторски. Ова е компјутерот кој што со него створив све. Искрено, овај од 1500 субови ми помогна доста заради тоа што, сфаќаш, идав снимав, на пример, видео во 5 сатот, кога ќе си дојдев дома 6, и во 7:30 јас имав спремно, спремно квалити видео, буквално каналов избувна 300 на сат, 300 на сат избувна каналов. Спецификации имате овде. Значи, Dual GeForce GTX 1650, 4 гигабајти, значи, монструм од графичка, едноставно да грми. AMD Ryzen 2400, а Ryzen 5. Имам две по осум, што значи 16. Доволно ви, ако правите компјутер, доволно ви е 8 гига, затоа што со 8 гига можете, значи, да играте секоја игра. што не ви е потребно 16, така да овде имаме за напојување кабел, што нешто специјално веќе. Никикс имаше еден канта компјутер. Океј, од кога ги погледнавте спецификациите, никикс од кај фаќаш интернет. Интернетов ми е шит, реално, неќам да критикувам и тана, и тана. Овде го имам мојот рутер кој што ми стои на некое столче, старо од повеќе од 20 години сигурно, така да, реално, видите, видите прашина. Ах. Значи, прашина, не се ни потрудив него да ја исчистам, заради тоа што е шит интернетов. Се надевам дека ви се допадна овај рум тур. Искрено, не е спешал, не е спешал, сваќаш, не е собава вау, сваќаш, мене ми е финтава да изгледат вау, мислам, јас би сакал да изгледат вау. Не ми е потребно, сваќаш, не ми е потребно. Не сум гејмер да седам и да играм 24/7 игри, не сум гејмер, не ми е потребно воопшто тоа. Бидете среќни со тоа што го имате и како имате и користете го најдобро. Така да, луѓе, тоа е тоа, лајкнете, и каков акцент мавав сега, еј. Лајкнете го видеово, субскрибете се, станете Никикс фем, најјак фамилија во Охрид, ај пошироко, а ние се гледаме во следно видео. Ра па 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 и ра.